Едно од најактуелните прашања во последен момент се патните трошоци на пратениците. И ако е до испитаниците во нашата анкета, заклучокот е дека граѓаните се лути за огромните трошоци. 69,7 одсто информациите за огромни пари кои што се слеваат во пратеничките џебови за патни трошоци и кај овој дел, кај 69,7 одсто предизвикуваат лутина, а 18,7 одсто се изјасниле дека не се засегнати од тоа прашање. Што се однесува до пратениците, поставивме уште едно прашање, а тоа е за нивните вкупни примања. Огромно мнозинство повторно од граѓаните сметаат дека пратениците земаат преголема плата. Или попрецизно, 67,2 одсто сметаат дека пратениците земаат висока плата, споредено со функцијата и обврските што ги имаат. Само 1,9 одсто сметаат дека платата не е ниска и 16,3 одсто сметаат дека платата која што ја добиваат пратениците е доволна. Одамна се ветува промена на големината на патните трошоци, но во реалноста не се случува ништо. Очигледно партиите се единствени кога е во поглед нивната добивка. Прашање е колку и овие податоци ќе влијаат на пратениците. Сања?